Наш приоритет е гасификација на Крива Паланка, со која ефтиниот и еколошкиот природен газ ќе биде достапен и за граѓаните, и за компаниите. Да си дадеме шанса Крива Паланка да прерасне во модерна општина. Општина со средени улици и тротуари, модерни образовни институции и детски игралишта во секое населено место.